Другата категорија се луѓе кои што практично не смеат да го користат. Тоа се луѓе со целијакија. Добра. Таму не е само една интолеранција, таму е веќе јасно алергиски реакции во цревата. Значи Што се случува? Цревните ресички, нашите црева не се мазни од внатрешната страна, се како кадифе и просто тие цревни ресички под влијанието на глутенот доаѓа до силна воспалителна реакција, почнуваат да се нарушуваат и доаѓа до сериозни дигестивни проблеми. Тоа се луѓето со целијакија, кои што се помалку од 1% од вкупната популација, и тие не можат да трпат дури и мали, велиме во медицината, трагови. Да, бидејќи нели на некои производи пишува можно е да има траг на глутен, и они тие не смеат да ја користат. Да. Добра. Значи за кај нив мора да биде јасно дури ни трагови да не се присутни, бидејќи и минималните количини на глутен ќе ја предизвикаат таа бурна реакција. И тоа е наследна болест, тоа е доста сериозна состојба, која што се диагностицира во медицински услови, биопсија треба за дефинитивна диагноза, и таму веќе за жал е непроменлива таа ситуација. Ако еднаш е утврдена, не е можно да се повлече, таа е доживотна и таму безглутенската храна е практично обврзна. Значи нема простор за избор. Велите наследна, тоа значи дека некој од семејството мора веќе да развил таа болест или може само да го носи тој ген да биде во мирување? Да, генот да го носи не мора да значи дека ќе се манифестира во секоја генерација. Меѓутоа сепак таа е присутна уште на рана возраст. Разликата е дека кај некои луѓе она има повеќе форми. Има многу бурни форми, па тогаш просто го откриваат рано уште во детството. Првата, втората, третата година ќе се открие, а некогаш формите знаат да бидат поблаги. Едноставно самата реакција да биде не толку бурна, па луѓе кои што цел живот мислеле дека имаат дигестивни проблеми, па и во 20-тите години од животот да сватат. Другата категорија на луѓе се тие кои што велиме дека има интолеранција. И таа е медицински јасно одредена, дава симптоми. Например, кога ќе го користат глутенот, тие луѓе добиваат симптоми од тип, но не толку бурни. И ако им земеме биопсија од црева да видиме цревните ресички, да ги видиме, таму нема да видиме таква бурна реакција со воспаленија, со нарушување на структурата. Ќе има една иритација, но тоа нема да биде толку сериозно. И кај тие пациенти општо симптомите генерално се поблаги. Надуеност, повеќе гасови, констипација или во другата крајност диареја. Значи знае да биде таму поваријабилно. Тука е малку потешко, бидејќи нема прецизни диагностички критериуми се уште. Односно, не можеме никогаш докрај да сме сигурни и самиот пациент треба да ни помогне, нам лекарите, за кажувајќи ги симптомите. Кога и тука е тест. Значи човек треба ајде сега да е на ваква храна, па да ги видиме ефектите, па потоа на па да друга се ете така и да види дали тие симптоми се повлекуваат. И огромното мнозинство е од населението кое што ниту има целијакија, ниту има интолеранција. И важно е да се знае дека глутенот не пречи кај сите. Значи тоа е многу. Знаете како сега е створено продукт и на него има нели залепено безглутенски колачиња, безглутенско што и да е. И се наметнува еден став кај луѓето генерално дека ако во нешто нема глутен, дека е подобро.